Свеки за загинатите осумина припадници на полициските сили во акцијата во Куманово денеска се палати во паркот на револуцијата во Кочани. 32 годишниот Жарко Кузмановски од Тетовско Бравеница, женет и татко на 2 деца, Сашо Самуиловски од Тетово, женет и татко на 2 деца, и Ненад Серафимовски од Гостиварско Зубовце, и Самедин Османи, Бобан Ивановиќ и Горан Илиевски од единицата за брзо распоредување, Љубиша Рангеловиќ и Горан Стоименовиќ се 8 припадници на безбедносните сили кои го загубија животот во битката за разбивање на терористичката група во Куманово. Во борбите што траја 16 часа, повредени беа и 37 припадници на полициските сили. Тагата за загинатите борци кои животот го дадоа за Македонија е неизмерна. Нивната пожртвуваност ќе биде запаметена и запишана во македонската историја. Бог да ги прости, ова е жално за бранителите, жално и за родителите. Може многу работи да се кажат, али така требало да биде, да речеме. Ситуацијата мора да се среди, мора да се издржи. Треба да се издржи ствари, не треба ни против други да бидеме. Него треба да имаме слога да се поднесе таа жалост и тоа да се поднесе, не треба да доаѓа до тие работи, не треба да окривуваме некој. Може би некои ќе се пронајдат кои се криви, али тоа е тоа. Бог да ги прости, соучество на родителите исто така. Греота е. Жал, многу болка, така што не требаше младите да ги најалуките од децата. Секој си има живот и мал си му те прерано од ос. Што да им прави? Никаква ситуација нема. Ништо безбедност до таа страна е како едно време што беше сега. Не така. Да прашаме, запаливте свеќа за загинатите. Како го оценувате ова? Страшно. Владата на Република Македонија на воредна седница донесе одлука недела и понеделник да бидат денови на жалост по повод загинувањето на припадниците на безбедносните сили на Министерството за внатрешни работи во полициската акција за откривање и разбивање на поголема вооружена терористичка група во Куманово.